Одлуката да се има противпожарни апарати во моторните возила е позитивна, но она што недостига вилот од противпожарната единица е едукација на возачите, односно на граѓаните, како исправно да ги користат тие апарати. Сметам дека, иако сега овие апарати се може пософистицирани, не представуваат проблем за динамичко активирање, сепак граѓаните треба да дадат начин и модус на кој начин истите да се едуцираат. Заради тоа што употребата на противпожарниот апарат и доближување до пламенот на огнот е психолошки момент. Психолошки момент, заради тоа што ако во момента на настануваме пожарот и го пребродиме тој психолошки момент и одма не го активираме апаратот, кој што самите гледате има килограм или два средство за гасење, тогаш проблемот можете како да предизвика други последици. Граѓаните, институциите, организациите, куќните совети можат да сретнат стари и нови противпожарни апарати. Како да се препознаат и како да се употребат, обука може да добијат во противпожарната единица. Најдобрата препознатливост на граѓаните од кој тип апарат, дали е најнов тип на апарат или од постарите типови, а со тоа да знае, треба да знае на каков начин да го активира. По новите типови на апарат има манометар. Има манометар каде што има три полиња, ако е стрелката на манометарот во зеленото поле, значи апаратот има соодветен притисок натре. А додека кај постарите типови, истиот процес на активирање се вади осигурачот, значи се активира погонската буца натре, па го пушта, па стои 3-4 секунди, па за да се створи тој притисок, па тек оно повторно активирање. Значи стои на други зборови. Новите типови на апарати со два, што но кажено, потези се активира, а додека, односно, со две операции, а додека постарите типови се активира со три операции. Притиснати со рок до кога треба да се набават противпожарни апарати од 2 килограми за во возилата, граѓаните може да бидат изманипулирани, па да купат апарат со сомнително потекло, без сигурносен вентил, без држач и во несоодветна боца. Од противпожарната единица апелираат граѓаните задолжително да бараат гарантен лист. Токму на тој лист се евидентира и кога апаратот последно е сервисиран. Сервисирањето се прави еднаш годишно, а кај оние апарати кои се изложени на сонце, ветар или влага, сервисирањето се прави на 6 месеци. Овие апарати треба да секој граѓанин да познае дека се наменат исклучиво за гасење на почетни пожари. Тоа типот пожарите А, Б и С. Тоа се пожари кои што се предизвикувани и имаме горев материјал, дрво, течни средства, нафта, нафтени деривати и слично, плин и електрична инсталација. Сервисирањето и проверката на исправноста на апаратите го вршат сервисните центри, а контролата ја спроведува Дирекцијата за заштита и спасување.